Молебен во чест на делото и трудот на сесловенските просветители Свети Кирил и Методиј се одржа во Кочани. Беше наменет за учениците од основните училишта, посебно за оние од шесто оделение кои што го изучуваат предметот етика во религиите. По молитвите и тропарите што беа отпеани од свештениците од Брегалничката епархија, пред учениците за подвигот на сесловенските просветители зборуваше митрополитот Брегалнички господин Иларион. Молебниот е и во знак на благодарност кон Бога, кон воскреснатиот Бог, што еве ни прати вака богомудри учители, апостоли, просветители, Свети Кирил и Методи, благодарност кон нивниот труд и нивното дело за се што направија за словенскиот народ, за словенската писменост и култура. Предметите веронаука и етика во религиите што се предава на учениците е од големо значење за нив, за осознавање на верата Христова, додаде владиката. Тие ќе се научат на високоморалните вредности, ќе ја спознаат својата вера, ќе го научат учењето Христово, а воедно и ќе знаат како млади луѓе да му се спротивстават на порокот, на гревот и на злото. За добро совладување на материјалот придонесуваат и вероучителите, со чија помош учениците беа подготвиле прекрасни текстови со богословска содржина и ги прочитаа на молебенот пред сите ученици. Помеѓу текстовите, свој настап имаа и членовите на хорот Свето Благовештение при храмот Свети Великомаченик Ѓорѓи од Кочани.